Раскрсницата кај Црвениот крст беше една од трите раскрсници која што денеска точно на Пладне беше блокирана. Сообраќајот беше блокиран. Тоа го сторија од Сдруженијето Протестирам, се со цел, како што кажаа според нивните барања, било за целосна аболиција од страна на претседателот Иванов, тоа е едно од барањата, и исто така како реакција од приведувањата на нивните членови, на демонстрантите кои што протестираат секој ден во полициската станица Беком. Протестот почна во 12 часот, а блокиран беше сообраќајот за околу 30 минути. Блокадата беше на тој начин што на неколку возила од страна на Сдруженијето Протестирам, како и на членови на Социјалдемократскиот сојуз, беше залепена налепница Шарена револуција. Возилата беа поставени долж на раскрсницата, овде кај Црвениот крст. Меѓутоа, она што е за пофалба е тоа што полицијата реагираше навремено, половина час пред Пладне, односно пред да започне протестот, беа блокирани поголемиот дел од улиците, например Партизанска беше блокирана и таа кај Нова Македонија, на тој начин што не дозволија возилата да дојдат во допир со овие протестанти, односно со Сдруженијето Протестирам, кој што ја ги блокираа раскрсниците. Значи, проток на возила немаше, бидејќи пред време полицијата реагираше и ги блокира улиците по големите булевари. Според Протестирам, најверојатно секој ден ќе го прават ова како реакција на она што претходно го кажав. Секој ден во 12 часот ќе блокираат раскрсници низ Скопје. Меѓутоа, според нивните најави, можно е во текот на наредните денови и порадикални мерки, односно да блокираат влезови на главниот град, значи влезовите на Скопје. Неколку граѓани од Сдруженијето Протестирам, како и членови на Социјалдемократскиот сојуз, цело време беа тука присутни. Имаше и нервозни возачи нормално, кои што беа пропуштени поради итни работи. Тие беа пропуштени од страна на луѓето кои што протестираа. Обично тоа беше возила кои што се упатуваа кон болницата, се пропуштаа и возила на итната медицинска помош. Меѓутоа, полицијата за цело време беше тука, разговараше со луѓето кои што протестираа и се помина мирно. Овој половина час од блокадата помина без поголема реакција и инциденти. Не се судрија, значи, демонстрантите со возачите, бидејќи практично и не можеа да дојдат во контакт. Неколку од протестантите делеа на граѓаните флаери, на кои флаери се испишани 7 барања од Сдруженијето Протестирам. Оние кои што секојдневно протестираат во шарената револуција, бараат итно целосно поништување на аболицијата, претседателот Иванов да си поднесе оставка, произнесување на Уставниот суд за уставноста на специјалното јавно обвинителство, формирање на специјално оделение на Кривичниот суд кој што ќе биде надлежно за предметите од СЈО, задолжително вклучување и присуство на независните представници на граѓанското општество во процесот на решавање на кризата. Процесот на решавање на кризата да се одвива на територијата низ цела Македонија, оставка на актуелната влада и формирање на преодна влада, како и итни реформски приоритети според извештајот на Прибе, итно ослободување од притвор на приведените демонстранти, пишува на овој флаер кој што го делеа луѓето кои што денеска протестираат точно во 12 часот. Она што уште можам да го соопштам е дека редовниот протест во 18 часот ќе се одржи, според најавите на лицата кои што беа тука денеска присутни на раскрсницата кај Црвениот крст. А уште еднаш ќе повторам дека најверојатно секој ден на различни раскрсници точно на Пладне ќе се протестира.